Почитувани граѓани, во моментов се наоѓаме на булеварот Васко Карангелевски, инфраструктурен споменик на нереализирани ветувања и едно од најважните сообраќајници кои поминува низ општината Аеродром. Ова е еден од најкратките булевари во градот, но и булевар со рекордно најдолго време на реконструкција досега. 2 години ние жителите на Аеродром секојдневно поминуваме во дупки, ги кршиме и оштетуваме нашите автомобили и возачите и граѓаните кои живеат од овој дел од општината се гушат во прашина. Булеварот Васко Карангелевски денеска наместо модерна сообраќајница е само уште еден потсетник кој сведочи на неспособноста и неодговорноста на Данела Арсовска. Секое утро, додека жителите се обраќаат на оваа фреквентна општинска локација, имаат можност на дело да се потсетат и уверат за фактот дека Арсовска не работи ништо на леснотијата со која таа ги започнува и не ги завршува проектите, а на уште едно во редот дадени неисполнети ветување пред Скопјани. Булеварот Васко Карангелевски, или поново булеварот сведок на неодговорноста на Арсовска, е еден од малкуте проекти кои таа ги започна во незиниот мандат. Денес, скоро 2 години подоцна, истиот символ на блеф, лажни ветувања и уште една потврда за немањето менаџерски капацитет за водење на градот Скопје и градските институции. По хаосот во јавниот превоз, чистењето на отпадот, ние жителите на Аеродром сме сведоци за уште еден, овој пат инфраструктурен и урбанистички хаос, создаден токму од градоначалничката Арсовска. И доколку на вага се стават реализираните проекти, наспроти креираните кризи во градот, со сигурност ќе натежне негативниот аспект од владењето на Арсовска, владење од кое последиците ги трпат жителите на Аеродром и градот Скопје. Инфраструктурните проекти, модерните улици и булевари се реалност насекаде во Европа. Подобрување на локалниот транспорт, локалниот економски развој, подигањето на безбедноста се проекти со кои се гордеат успешните градоначалници. Но за да бидеш успешен, неопходно е политиката, политичките пресметки и егото да се тргнат настрана и во прв план да се стават потребите и интересите на граѓаните. Денес од тука, во мое име и во име на Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН и во Аеродром, ја повикувам градоначалничката Арсовска да ги тргне настрана личните, дневно-политичките и фамилиарните бизнес интереси и овој проект да го заврши час поскоро. На повеќе од 40 степени, најмалку што заслужуваме ние граѓаните на Аеродром, секојдневно да дишеме прашина и да возиме по недовршен булевар, а со тоа и да трпиме материјални оштетувања како резултат на суетата, неодговорноста и неработењето на Арсовска. Аеродром и Скопје заслужуваат нови улици и булевари, такви како што доликува на една метропола. Ние, граѓаните на Аеродром, бараме од Арсовска по 2 години мандат конечно сериозно да ја свати функцијата и довербата добиена од граѓаните да започне да ги реализира ветените проекти. Скопјани заслужуваат модерен град и градоначалник кој ќе работи честно, одговорно, решавајќи ги проблемите на граѓаните. Ви благодарам.